Време е да продолжиме понатаму со останатите содржини. Денеска во продолжение ќе и дадеме простор на царштината или пак на единствената, некогашна, сегашна и идна македонска царица. Апсолутно. Така ја најавивме и во самата најава, промо материјалот кој што го имавме за денешната емисија и со големо задоволство може да кажеме дека имаме... Боли рамот. Ма знање, затоа вака намерно стрелям повеќе. Ја имаме на големо задоволство една и единствена наша Шенка Колузова. Може камера да ја представи. Добро ни дојдовте во утринска на Тилма. На вистина ни е задоволство што сте овде со нас. Добро ве најдов. Да си... На вакви убави зборови кои ќе ги чуеш, како да не дојдеш? Секогаш се прашувам што барам. На сите телевизии сум била некаде по неколку пати. Што ќе кажам, пак ли истото? И кога ќе ме повикаат, ај заради водителките, ај заради водителот, ај... Овој па заради водителот? Да, шо ми е млад, значи пораснал со приказните и затоа. Може ли царице ние вака како дворски работници вака денес? Да ме дворите? Па нешто така да правиме сега. Ова е ваша царштина овде и ние сега да си подработуваме нешто. Кажете ни што треба да правиме, ке подработи. Седни, клетни. Оди види да не ме бара некој. Оди види да не... Исклучи ми го мобилниот. Што прави царицата периодов? Периодов не ме прашувајте. Во период кога немам работа, не знам што да правам. Не сум научена без работа, мислам професионална работа. Да. Ја, ова е обично период кога се нема работа за нас. Зима е, нема патувања, снегови, одмори, полугодија и така едноставно тешко е. Снимање нема. Нема ништо што јас го работам. Мртва сезона? Така може мртва никако? Сезона, обично. Тоа е крај на декември, после нова година, особено јануар, половина февруара. Јас сум малку... Морам ова да го кажам сега, ме подсети. Зборувам со керка ми постарата, дека... Трчам, работам, не знам, таму имаме некоја кукичка во Охридско, непрестано нешто правам, нешто... Да се чепка нешто. Нешто правам и кажувам... Вака муабет си правиме и викам... Јас, мајка ми кажуваше дека сум проодела на 9 месеци и правам пауза за да го докажам другото и... И од тогаш не си застанала. Не критикува. Така е, да. Јас, вистина, сум продела на 9 месеци, ама сум се поболела со тие времења, нешто што траело месеци и пол со огнови горење и така, па сум престанала да одам, па наново сум тргнала. Важно, тука ми упадна керката, која реков сум продела на 9 месеци и од тогаш не застана. Така е. Па не, јас ама и одлично изгледате. Може би оти одам многу. До одењето е. А јас само сакам на режијата да ја замолам да го стави телефонскиот број од оздола, доколку се разбира нашите гледачи сакаат да ја слушнат Шенка или да ја постават некое прашање, би било супер. Зошто да не, нели? Па, јас не сум толку... Така? Не сте љубител на... Добро, тогаш... Не сум многу на најавувањата и... Так. Пред малку реков и за загадувањето кое следев таму. Дека не може вака да се решат проблемите? Не ми е. Мене ми е јасно зошто вие ги поставувате телефоните. Не ми е јасно зошто се јавуваат. Така. Вие имате причина и знам зошто, ама не знам зошто луѓето се јавуваат. Една обострана релација, поврзаност, разговор, секој со секого да си се слушне или пак да си го каже своето размислување. Разбирам, ја се... Дојдат работите во преку вашите глава... најави се е јасно. Се уште не ми е јасно зошто не се јавува. Еве, веќе зошто го... се јавува. Веќе го имаме и гледачот на линија, па ајде да му дадеме предност. Добар ден, повелете во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавувам Ѓорче Зелев. Многу ми е чест и среќен сум, онисно што вака пат да видам на телевизија да се појави нашата кралица, царица. Така е. Прекрасна е, само да ја поздравам. Значи, ние растевме со неја и со сите други тачки и македонски глумци. И само на ќе кажам, да ја поживам со години.
Многу слабо ве слушаме, нешто се прекинува, како? Се прекини. А и Господа е поживеел 100 години. А, така, апсолутно. Многу ќе ми дојдат 100, не е мој. Некако би кажала дека... 100 па после на назад. Фала многу за убавите зборови, мило ми е што се јавите. Кога ќе кажат сите дека израснавме со вас, колку ви значи тоа? Со оглед на тоа дека некако сите ве препознаваме преку македонските народни приказни, што за вас значи тоа, како период на работа, како период на творење? Мене лично ова ми значи. Прво, на некој начин, признание за тоа што си го работел, да не се повторувам 100 пати го имам кажано. А второ, дека за некој да израсне, па дури и да остари со нас, не стара добро. Остаре, остаре. Значи дека долго сме траеле. А за толку долго да траеш, значи дека било добро. Значело нешто, не си работел за джабе. И најмногу тоа ми значи дека траело. А со самото траење, да не се повторувам, значи дека било барем пристојно. Ако обстанало, ако некој ќе памете, ако некој сега на 30 години ми ги кажува текстовите што јас сум ги кажувала пред 30 години и сум ги заборавила, ама му останале некаде во паметењето на некој што бил тогаш дете, а сега е возрасен, значи, не, да не изигрувам скромност сега. Така е. Ми значи. Шо, кога... шо ми ти било лесно да бидеш цар? Чиста работа. Да, кавето донеси ми го. А ти царица? Дај ми гостовоци да се седнам. Ете, тоа е тоа. Шинка, кога би требало да направите некаква, ајде, споредба, иако веројатно неиспоредливи се работите помеѓу театарските представи или пак снимањето на серии и така натаму, што е оно што вас лично повеќе ве исполнува или ве исполнувало? Бидејќи е различно. Сосема различно. Затоа вака се мислам. Сосема различно е. Само не убаво е после толкави успеси на телевизија и снимени работи и публиката знае. Јас мислам дека секој глумец во театарот му е... Место, не да му значи повеќе. Повеќе привлекува, возбудата е поголема. Во тој момент се случува така тоа, или го правиш, или не го правиш, или те примила публика, или не те примила, или си ја направил улогата, или не. Во тој момент добиваш веднаш сознание каква работа си завршил и дали добра работа си завршил. Не само ти како поединец, зашто поединец ништо не може да направи. Сепак не е колективна работата. И секогаш е убаво да, за да бидеш голем глумец, со големи глумци треба да играш. Сам не можеш да направиш представа, ако околу тебе другите те спуштаат и спуштаат. И театарот е тој миг на возбуда. Дури и лошо да помине една представа е поголем од снимањето. Снимањето е после, го гледаш, сам си гледач на сето тоа, е ова како сум го направил, е ова не чини. И не само ако сгрешиш, стоп, акција наново. Иако не може да се каже дека е помалку одговорно од театарот. Возбудата, зборувам за личната возбуда на глумецот, дека веројатно повеќе му значи 300, 400, 500 луѓе долу седнале и се прашуваш овој саат, саат и пол, дали ќе ги добијам или не. Тоа е тоа. А инаку, за да ја завршиш работата, добро е исто одговорно и пред камера. Не може се... Не, работа не може. Одговорна... Оти, кога ќе те гледа, царе, сум решил цар да станам, кога ќе те гледа, во тој миг ти си исто одговорен, како и пред оние 400-500 што седат во сала. Така. Си одговорен, за да го добиеш тој гледач, мораш да се потрудиш да го направиш тоа вистински, ако можеш, ако ти дал Господа, да не биде. Така е. Одиме со гледач веќе на Илија. Добар ден, повелете. Добар ден. Да искористам прилика да ја поздравам вашата гостинка и голем глумица. Овој збор голем, мислам дека го заслужил.
само да кажам уште и да додадам дека човек кога ќе го изгуби брачниот другар како глумец, има достоинство и до крајот на својот живот продолжува да глуми. И тоа да глуми. Не е само да се појавува на сцена. Јас сум еден од нејзините почитувачи. Драго ми е што сите овие години го делам времето и во театар и надвор. Уште еднаш, многу ја почитувам и многу ја ценам. Благодарен за ова. Благодарам, благодарам. Не можам да кажам дека не ми е убаво кога ќе чујам вакви работи. И ова што, кога реков ме го изгуби брачниот другар, ова никогаш не сум го кажала, барем не на телевизија, ама ова што го кажа господинов, дека продолжив после тоа, ме подсетува сега не може би мигот, ама сакам да го кажам тоа, зашто се надврзувам буквално на оно што го кажа. Не би го кажала ако гледачот не го кажеше ова на овој начин. Кога почина? Првата ноќ. Кога во ниједно време во зори, нели пред да заспиеш, обично ти излегуваат некои слики. Значи, не сум ни била заспана до крај, што току сум почнала да заспивам, како во што го има во филмовите нашите јунаци, војводи, борци за Македонија и така натаму, како ги ставаат рацете и викаат се колнам, одеднаш имам пред очите слика како ставаме раце, не само јас, и други раце, предпоставувам, после се трудев да си го толкувам тоа, предпоставувам дека тоа беа луѓето со кои што се работувавме непрестано, и ние имавме непрестано приватни представи, и своја екипа, своји луѓе со кои што се работувавме. Така го толкував после дека рацете вака одеа, една врз друга, и само рековме се колнам. И јас се разбудив и се трудев да го протолкувам тоа, што би значело, и си реков, сака да ми каже, продолжете. Може би така ми одговарало, го толкувам, ама јас не можев никако инако да го протолкувам. Така беше убаво, драматично, сето тоа, како филмска сцена. И кога рековме сите се колнам, само ја кренав главата, и се чудев што викам, веројатно е ова. На некој начин е една поддршка за да се продолжи понатаму, самостојно и во животот, но и во театарот. Ќе беше штета да не се продолжеше, затоа што тоа беше неговиот живот. На тој начин тој продолжи. Сето ова што го работиме, ова и на друга телевизија го имам кажано, ма доаѓа таков и моментот, морам да се повторувам. Сето ова што го работиме, немаше сега да го работиме, да не беше тој. Ова е се подарок од него. Апсолутно. Да. Се служувам на вистина. Точно. Прекрасен и човек и глумец. Продолжуваме понатаму, повторно имаме гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Повилете во програма. Се слушаме, нели? Да. Еве вака, значи, ќе се потрудам, бидејќи сум скопско девојче кој сега е возрастно. Ќе се потрудам темата и гостинката и вас некако да ве врзам убаво, и на господја Шенка би кажала дека е од она малку чист воздух што остана во Скопје. Таа е голем дел од него. А вам, дечки, продолжете и будете го вака Скопје убаво секој утро. И од се срце благодарам. На вистина ни значи прекрасни зборови. Благодарам и јас. Ашко сум. Поздрав. Поздрав. Ашко сум афери ме. Значат овие дефинитивно признанија, значат овие зборови. Оној фидбек кој што го добивате од публиката, од гледачите. Секогаш тоа го кажувам јас. Пак ќе се повторам, ако ме гледале луѓето, ќе речат пак ли женева истово го збори. Ама де се секирате, зборувате си како што ви доаѓа. Што вие ги поставувате истите прашања, тоа е тоа. Кој ќе ме прашат награда, имаш ли добиено? Добивам, викам ја Оскар секој ден. Така е.
кои ќе ми дојдат во градинка, на лукави деца, кај што мислиш дека сега не гледаат телевизија и не те знаат, доаѓаат, те гушкаат, те знаат, во првачиња малечки луѓе, еве, како господјава што се јави и пред тоа, што се јавија, сето тоа ми е мене награда, доволно ми е. Во што е разликата, господја Шенка? И порано се снима голем број на македонски народни приказни, знаеме тие како поминува, како се уште поминуваат и така натаму так. И така натаму. И сега се снимаат, не споменуваме каде се емитуваат, не е ни важно, меѓутоа разликата да е... Да не споменуваме. Разликата е... Па... Очигледна. Огромна. Очигледна и... Што е... Проблемот времења, актери, желба? Времења не се затоа што наш, ние што го работиме тоа, се трудиме да биде барем толку колку што беше. Не знам што е, не знам. Јас за ова не сакам да зборувам затоа што кога ќе видам нешто што е сработено, некој се потрудил да го работи, го снимил, а не чини. Јас не се радувам, јас жалам. Точно. Ако веќе некој снимал, нека биде подобро ако треба. Еве имаме и некои фотографии. Во млади динови. Прекрасно. Дали добро сме ги пронашле? Тоа само да кажам. Ова е во детска представа. Ова е женско царство, ми се чини да многу убава представа ни ова. Одлично. Госпоѓа Шенка, дали кога да, прекрасни. Лиле, колку сте... Колку години овде заедно со Ѓорѓе? Овде по колку години имаме? Да. Може да... Ова е 69-та снимак. 69-та. Леле... Убави фотографии, така е. Еве го препознатливиот туго, лик. А ова е од некои... Единствени бивте, нема што. Касета со... Хумор нешто беше и ги снимивме тие, се продаваа на времето. Ама јас сум многу малку тука, чувам такви... Тука чупчето го баравте. Прекрасно, прекрасно. Навистина една е македонската царица, баш така како што ни е и темата поставена. Госпоѓа Шенка, само што едно прашање би сакала да ви поставам, во смисла кога ја работите улогата. Без разлика дали станува збор за театар или за филм или за што и да е. Повеќе ви е интересен процесот на работа, додека го градите ликот, или самиот момент на производ на сето тоа? Ова важи за театар и за театарска представа. И вистина процесот е задоволство големо. За да стигнеш до целта што си ја гледаш, кој е тој лик, каков е тој лик. Так. Процесот е... Ете, сосема различни нешта се пак, иако е тоа истата представа, процесот на работа до премиера е сосема нешто друго. Е големо задоволство, особено ако напредуваш и идеш. Представата е сосема нешто друго. Не може да биде едното поголемо задоволство од другото. Не може, затоа што ова е... Нешто друго, ова е нешто друго, а и двете се големи задоволства за еден глумец. На глумците им е најубаво тоа да глумат, да работат и лошите, и лошите, и подаровитите, и понедаровитите. Зависи и со кого работиш. Сега, ако одиме во детали, ова беше во главном, првото кажано. Веќе ако одиме во детали, зависи и со кого работиш. Со какви колеги, со кој режисер, особено со кој режисер. Особено со кој режисер. Особено на стари години, кога веќе се ти е јасно, а некој решил да ти... Попува. Да. Ти си мораш да молчиш зашто пречиш на работата, а не се сложуваш. Вие работевте долго време со режисерот Гроздановски? Да, со Миле Гроздановски, со Драган Велјановски, со Боби Попѓурчев, со Стојан Стојановски, на телевизија, мислам, за приказните. Со многу. Со Бил Биловски, со... Ќе не биде мило повторно да не дојдете гостинка, ќе може? А, не!
Пакли уште тоа ќе го кажува. Ама имаме уште други прашања неодговорени, а сега немаме и многу време. Ќе мораме да привршиме. Добро, добро. Ајде, ако сум жива и здрава. Ние ќе посакаме да имате одлично здравје. Дај Боже. Да функционирате со полна енергија и со уште повеќе љубов, желба, елан, ентузијазам, како што и до сега функционирате. Е, јасно, тоа... Тоа нема да ми недостасува се додека работам, затоа што нешто кога работам сакам добро да го сработам. Како што Супер. Треба. Како што треба. Баш така. Супер. На вистина беше огромно задоволство. Еве и вака ќе се поздравиме. Драго ми беше да што поздравиме. Да. Сакате да ми испратите? Не, ај вака да си. Ајде. Седете овде чекате. Седете, ајде се поздравиме, па вака се. Ќе се поздравиме со гледачите тука ние. Чекай, тогаш и аз да дојдам и од оваа страна. Па готово, толку е, да. Завршуваме комплетно, да. Може вака и да се гушнеме. Да, здрави, па нормално да си ги поздравиме гледачите. Ги поздравуваме гледачите. Ви благодариме многу што бевте дел од утринска на Тилма. Се разбира, останувате ви оној последен половина час со Марија и 0М+. А утре ве чекаат Цице и Марко. Ние ќе продолжиме да чуваме царштината. Продолжете и вие.